Со поддршка на САД како стратешки партнери и сојузник во НАТО, Северна Македонија во наредниот период ќе забрзи и иницира неколку проекти од енергетиката. Ова денес како потенцираше председателот на владата на Република Северна Македонија Зоран Заев. Како земја која се има поставено енергетската независност како цел за Северна Македонија, поврзувањето на енергетските коридори преку Бугарија и Грција се од суштински и долгорочен интерес. За време на мојата посета на Атина, пред две недели, добивме поддршка од конзорциумот Газтрейд за вклучување на Северна Македонија во изградба на терминалот за течен природен газ во близината на Александрополис во Грција. Со овој проект се создава можност за трајно и стабилно снабдување со природен газ, која истовремено нашата држава ќе стане точка од која што газот ќе се дистрибуира, додаде Заев, додека пак помошник државниот секретар за енергетика и ресурси на САД, Францис Фанон, истакна одличната соработка на нашата земја со САД. Ја гледаме еволуцијата и развојот на еден нов енергетски пазар, Грција, еден вид предводник во тоа со оглед на инфраструктурата што ја има за прием на овие енергетски ресурси, меѓутоа кога одиме натаму со ваквите приклучоци на релативно мали земји со мала побарувачка во еден поголем пазар кој што може да ги катализира инвестициските можности, што ќе возможи трансформативен економски прогрес на целата на земјата. Интерконекторот меѓу Северна Македонија и Грција чини 54,4 милиони евра.